Ауди со целосна дефанзива се откажува од номенклатурата според која парните бројки беа резервирани за електричните, а непарните за возилата со класични мотори. Така, иако беше најавено дека тоа нема да се случи, следи преименување на А4 во неговата стара ознака. Ова доаѓа како реакција на збунетите купувачи на кои дилерите тешко им објаснуваа што е што. Како последица на стратешката грешка од маркетиншки аспект ќе остане прашањето што ќе се случи со испразнетото место на вистинскиот А5. Наместо тоа, од Инголштадт доаѓаат најави дека се разгледуваат оживување на А2 како електричен модел. Детали што ќе бидат понудени нема, но веројатно е дека тоа би бил сестрински модел на Купра Таваскан со архитектура на 400 волти. Замислен да ги замени А1 и Q2, неговото представување треба да се очекува веќе оваа година. Од марката уште се очекува и духовниот наследник на моделот TT, чие појавување на пазарот се искомплицира. Причината е преиспитување на плановите на Порше за електричниот 718, со кој треба да ги дели технологиите. Неговата платформа се покажа како прескапа, што го доведува Ауди во навистина незгодна ситуација.